Денеска заедно со нас во студиото на Универзитетската телевизија е Сања Стефанова од Центарот за мегауниверзитетска соработка на Универзитетот Гоце Делчев. Центар или канцеларија која што долго време имаат активност поврзана со Еразмус размената, со студентската размена, студентската пракса и така натаму. Тие се актуелни сега во овој момент затоа што добија одредено признание за својот труд, за својата работа, имаат актуелности, односно нови конкурси кои што ќе бидат отворени за идните студенти и воедно организираат нови подпишувања на договори со нови универзитети, односно ја збогатуваат целата таа програма која што ја има универзитетот во насока на подобрување на односите со другите универзитети. За овие и други теми ќе разговараме токму со Сања. Сања, добре дојде во студиото. Благодарам за поканата. Ќе зборуваме за најпрвен за оно што е најново, сертификатот кој што го добивте како канцеларија, сертификат признание за она што досега го сработивте, така? Да, минатата недела Националната агенција за европски образовни програми и мобилност организираше конференција, завршна конференција за 2016 година, каде што беа доделени признание и сертификати за добрите практики кои што се поврзани со Еразмус Плус програмата, па така нашиот универзитет доби сертификат за успешно спроведување на К103 акцијата, тоа значи успешно спроведување на студентски мобилности и мобилности на професори. Врз основа на кои критериуми се добиен овој сертификат? Па сепак работата која што ние како универзитет ја извршивме минатата година е навистина добра. Испративме многобројни студенти ни секаде низ Европа. Воедно склучивме 47 нови договори со различни институции и бевме домакини на 87 професори кои што дојдоа во нашиот универзитет и во соработка со факултетите организиравме програма, предавање и работилници за нашите студенти. А токму овој сертификат представува како мотивација за и во иднина да продолжиме да работиме со тоа темпо, бидејќи Еразмус Плус програмата не представува само мобилност за студентите, воедно таа вклучува и многобројни активности кои што ние како канцелари и центар ги реализиравме во минатата година, а овде спаѓа и мотивација на студентите, директна работа со студентите, па еве сега новите студенти кои што ќе заминат се околу 48 студенти, а тоа значи че спремање на 48 договори, подпишување и комуникација со 48 различни универзитети и сето тоа представуваше доволен показател и пример за тоа како треба да се работи со ова програма. Се зголемува ли бројката на студенти кои што одат и доаѓаат на Еразмус и бројката на професори, спомена релативно голема бројка на професори кои што дошли? Да, значи бројката на дојдени студенти за жал е мала. Имаме само 9 студента кои што во изминатите 3 семестри беа дел од Еразмус Плус програмата во нашиот универзитет, но еве подготвуваме специјална програма со цел и Македонија и нашиот универзитет да биде што е можно поактуелен за нив. Тоа значи спремање на програми, курсиви кои што ќе се реализираат на англиски јазик, потоа комуникација со сите универзитети кои што се наши партнери универзитети и директна промоција на нашиот универзитет, а за тоа ќе бидат одговорни не само професорите кои што заминуваат на било каква конференција или семинар надвор државата, току и самите студенти кои што ќе го осварат својот престој во тие земји. Има ли најчесто за кои земји има интерес од страна на нашите студенти? Во зависност од факултетите од областа каде што сакат да студираат, можам да зборувам за кој факултет има најголем интерес, но можам да потенцирам дека Словенија, Хрватска, Италија, Шпанија се доста актуелни и представуваат еден од првите избори на студентите. Ќе напоменам и Полска, со која што имаме доста нови договори оваа година, Романија. Оно што може би треба да го поясниме повеќе е студентската пракса, значи покрај ова што да студираат во странство, те имаат и студентска пракса. Што значи тоа? Да, баш би сакала да го потенцирам овој дел за пракса, бидејќи досега имаме реализирано само неколку пракси, а еве од новиот грант за кој што ќе аплицираме, бројката на тие пракси ќе биде многу поголема. Па за разлика од студиите, каде што студентите ќе одат на студиски престој во било кој универзитети, праксата значи реализација на работа, значи практична работа во било која институција во една од европските земји, значи земји кои што се членка на Европската унија. Тоа значи дека на студентот му се дава можност и слобода да избере било која институција која што сака да го прими него, значи како Еразмус Плус студент, а ние како универзитет ќе го стипендираме, ќе му доделиме стипендија за време на неговиот престој. Исто колко како и да, престој? Како и студиите престојат минимум 3 месеци до 6 месеци, па така еве во последниот конкурс дел студентите ќе заминат во клиники во Германија, имаме студенти кои што ќе заминат во туристички агенции во Шпанија,
Тоа значи дека можноста за да се избере било каква институција е оставена на студентот, па така ги мотивирам студентите кои што еве сака да осварат практично искуство за време на летниот распуст или пак оние кои што завршиле со своите студии, бидејќи праксата може да биде одделена и на студентите кои што се една година по дипломирањето од во универзитетот овде, па така да значи може дури 6 месеци да осварат својата пракса во тие институции. Па затоа ја оставаме избор и ги мотивирам воедно да аплицира за оваа програма, доколку имат било какви ненесноти, можат да погледат на страната на Европската комисија или пак да се обратат до нашиот центар. Кои се процедурите или документацијата за праксата? По што се разликува од она друга? Единствената разлика е тоа што нема предмети, значи не бараме компатибилност по предметите со нашиот универзитет и универзитетот каде што тој ќе оди. Во праксата тој само го пишува планот и работата кој што ќе извршува во таа институција. Значи не станува само збор за универзитет, за клиника, туку станува збор за било која институција од приватниот сектор, од бизнис секторот во Европа, па дури и најголемите корпорации во Европа да нудат практична можност за студентите кои што ќе бидат избрани преку Erasmus Plus програмата. И уште еднаш ќе потенцирам дека ова програма, во ова програма само Македонија и Турција учествуваат како равноправна членка, бидејќи не се во Европската унија, но ги имаат истите привилегии и бенефиции како студентите од било која земја од Европската унија. Тоа значи студентите сами ли треба да си ја најдат компанијата каде што ќе одат? Да, значи како ќе се воспостави таа комуникација? Предпоставувам тие ќе воспостават комуникација сами со компанијата. Целата комуникација врши студентите заедно се разбира со моја помош, бидејќи ние како универзитет треба да ги номинираме и треба да даваме потврда дека се селектирани за добивање на таа стипендија, а војна и компаниите се заинтересирани бидејќи тие немаат финансиска обврска со студентите, бидејќи ние им спаќаме финансиски надоместок за нивниот престој, па така да и нивниот интерес е навистина голем и се отвори на соработка, целата комуникација покрај студентите се разбери наш универзитет ја прави и дава целосна поддршка. Колку студенти ќе одат од универзитетот и од оние што одеа досега во кои компании да речеме заминуваат? Има ли некои така податливи компании кои што ви може да изпомене? Како компании, ќе спомнам клиниките, значи најголем дел од студентите од медицински науки се заинтересирани за оваа можност и затоа баш сакав да разговарам за оваа тема, бидејќи сите може да заминат. Исто така имаше и компании во Бугарија за машинско инженерство, каде што еден студент престојуваше таму. А еве од новиот конкурс значи, има, како што потенцира во туристичка агенција во Шпанија, во хотел во Кипар, имаше заинтересираност од студента во винарска визба во Португалија. Па така да изборот е оставен на студентите и се надевам дека во наредниот период ќе аплицираат многу за ова можност. Во однос на она практична, непрактична настава, туку студискиот престој за компатибилноста на предметите, зборувавме дека тоа некои студенти имаат нејасноти дали сите предмети ќе им бидат признати, па кои предмети ќе им бидат признати, кои нема да им бидат. Затоа што ако се 6 месеци тие реално отсутствуваат овде од настава. Чи самата Erasmus програма е замислена на тој начин што студентот да го помине еден семестар во било кој друг универзитет. Тоа значи во буквален превод значи дека предметите кои што ќе ги слуша на пример во третиот семестар овде ќе треба да ги слуша во третиот семестар на другиот универзитет. Но бидејќи се разбира секој факултет и секој универзитет си има своја студиска програма и многу е тешко дека предметите баш од тој семестар ќе се поклопува со предметите од третиот семестар на другиот универзитет, Erasmus Plus програмата е доста флексибилна. Значи ако студентот е втора година, тој ќе може да избере предмети од трета година. Со тоа што кога ќе се врати, кога ќе биде трета година, ќе му бидат признаени предисметите активности, оценката, кредитите од трета година. И затоа, значи, воопшто студентите не треба да бидат исплашени дека нема да најдат предмети, дека испитите нема да бидат признаени, бидејќи заедно со продеканите кои што воедно представуваат и Erasmus Plus под координатор на секој факултет, ние го подготвуваме договор за учење, тоа представува гаранција дека студентот кога ќе се врати сите предмети кои што ги положил таму, ќе му бидат признаени овде, а воедно за тој семестар кој што присуствувал на други универзитети му се признаваат сите предиспитни активности. Значи тој има поени од предавање, од вежби и може да оде право на испит кога студентот ќе биде подготвен. Ги полагаат таму испитите? Да, таму ги полагаат испитите и добива транскрипт of records. И многу интересно е тоа што Европската комисија во иднина ќе се залага за двојна диплома. Што значи тоа? Дека студентот доколку престојува 6 или 12 месеци при Erasmus Plus програмата, ќе има диплома не само од нашиот универзитет, туку и универзитетот каде што престојува. Таа диплома ќе му ги отвори можностите, значи во Европа бидејќи студент
студентот добива и ЮТПЕС за време на неговиот престој таму, воено може и да полага и јазикот каде што ќе престојува. Најчесто универзитетите како што се во Шпанија, во Италија им нудат бесплатна можност за слушање на тој јазик и за бесплатно полагање. Предпоставам дека и сегашното, иако не добива додаток на диплома или двојна диплома, предпоставам дека и сега имаат некаков документ кој што подоцна им вреди во процесот на вработување. Тоа е тај транскрипт од рекордс кој што го добива од тој универзитет, а доколку оваа иницијатива се имплементира, значи тие студенти кои што досега биле Erasmus студенти ќе добијат таква диплома. Сите студенти кои што и биле веќе завршиле со завршиле преку Erasmus програмата, и една новост е тоа што студентите ќе може да работат. Тоа ќе биде од 2017 година, треба да се потврди само дека студентите кои што се за време на студии таму ќе можат 4 часа да работат, значи доколку имат потреба од дополнителни финансии, тие регуларно ќе можат да работат во било која фирма. Иако им се покриени финансиите и џепарлогот. Да, и џепарлогот, тие можат плюс легално да работат таму и да заработат нешто плюс за нив. Имате нов конкурс, ќе излезе во јануари, така колку студенти ќе можат да се пријават, за колку луѓе ќе биде отворен? Конкурсот ќе биде отворен за 40 нови студенти, а бидејќи имаме над 40 нови договори, тоа значи дека ќе имаме многу можности за избор и за студентите, па и за избор на професорите, па така ги мотивирам студентите да аплицираат, бидејќи сега е баш времето кога ќе треба да почнат да размислуваат на кој универзитет да одат, да ги разгледаат програмите, ги мотивирам и еве ги поканувам да одат или во канцеларијата или да постават било какво прашање ако имаат некои нејасноти, бидејќи представува, значи крајно време ова програма да искористиме максимум и секоја година добиваме што е можно поголем број на финанси и места за размен. Иако кој што можам да забележам, поголем број на студенти се пријавуваат од бројката која што е можна да оди, така ли? Да. Има повеќе заинтересираност од колку што имаме можност да примиме. Значи, на последниот конкурс имавме над 100 апликации со студентите, но се врши секако селекција нивна и околу 48 студенти беа селектирани за Erasmus Plus програмата, бидејќи морам да напоменам, најбитен фактор во оваа програма е познавањето на јазик. Не бараме високо ниво и висок степен на познавање на англиски јазик. Значи, тие носат сертификат кој што претставува потврда за нивното признавање. Еве сега кога станува збор за некоја земја од Балканот, каде што не е потребно но значи познавање многу големо на англискиот јазик, тогаш можат да поминат и со многу пониско ниво. Еве наредната недела ќе се изврши тестирање, значи Erasmus Plus програмата нуди можност за студентот да ја увиде, самиот да си го увиде познавањето на англиски јазик, значи тие полагаат англиски јазик пред да заминат или било кој јазик доколку сакаат некој друг јазик да го полагат, истиот тој тест го полагаат по завршувањето на Erasmus Plus, што значи дека можат да увидат да го увидат напредокот од нивниот престој таму. Тоа претставува навистина добро, дури нудат и можности за припрема Erasmus Plus програмата. Сите оние студенти кои што сметат дека им е потребна подготовка, има посебни значи книги, посебни квизови кои што може да ги решава за време на нивниот престој таму и да се го подобрат својот јазик. Колку студенти ќе заминат во јануари на пракса или нема во овој конкурс? На пракса значи се искористени сите места од претходниот повик, тоа се 12 пракси и 12 души ќе заминат не од јануари, туку во текот на наредната година тие сами ќе се одберат кој период ќе сака да реализираат праксата, но еве бидејќи ова бројка е навистина мала за почеток, затоа решивме дел од студиите да ги префрлиме во пракси и да аплицираме повторно на јануари, тоа значи дека во наредните две години над може да речам околу 200 студенти ќе може да искористат ова можност за Erasmus Plus. Освен во канцеларијата која што се наоѓа на кампус 2, каде на друго место може да ве најдат студентите? Facebook, интернет? Може на секаде, значи да ме контактираат на мојот мејл, да доаѓаат во канцеларијата, да закажеме состанок. Еве планираме во наредниот период да реализираме неколку средби, значи тоа таа средба, значи кафе со Erasmus Plus студенти, каде што ќе може директно да разговарат со досегашните студенти, да им постават прашања во врска со смештајот и сите тие, да разменат информации и искуства и сум сигурна дека токму таквите средби ќе ги помогнат и ќе ги мотивираат да аплицираат за оваа програма. Во ред, ти благодарам за разговорот. Ви благодарам и на вас.